На годишно ниво, во овие 15 години, секоја година, место да се намалува бројката на пронајдени, се зголемува. Тоа е прво затоа што и луѓето со тек на време се едуцира, се информира, пријават, и со тоа што ние се поодговорни, поодговорни работиме работата, не ги криеме фактите и се трудиме што повеќе средства да најдеме. Со едно, бидејќи со секое пронајдено средство, ние спасуваме минимум еден човечки живот. За илустрација, во предходните две години, за две години ние пронајдовме 1100 парчиња на експлодирани средства, како поединечни средства. Негде по едно-две, али поединечни. Што значи, во просек секој втори ден во Македонија се наоѓаше, негде се наоѓаше. Најмногу се на територијата на југоисточниот дел, значи Струмица, кај што го држам јас, тој район и Битола. Во моментот, ние имаме проблем со средствата што ги пронајдовме пред 10 дена во Битола, до јужната трибина на стадионот. Два дена се работеше таму и се извадеа 593 парчиња артилериски гранати од 75 мм. Постоје два дена се прекине, бидејќи човекот што работеше со багерот се уплашил, и што е најнормално, бидејќи сватил дека може да загине, си отишол, бидејќи он ни нема врска тоа да го работи. Он си е од некој си градежна фирма. И од тогаш работите застанаа. Регионот го обезбедува полиција, прекинат се работите на инвеститорите и изведувачите. Е, веќе 5 дена полиција има денонокно таму и никој ништо не презема во државата. Таа не е наша обврска на пиротехнична, значи ние сме само извршители, треба да ни се обезбедат услови за работа. Треба да се обезбеди бајер. Дирекцијата за заштита и спасување, која е одговорна за тој дел, се уште ништо не презема. Градоначалничката на Битола се обрати до нив, се уште нема добиен одговор, бидејќи она сака да се отстранат тие средства. И како продолжува проблемот? Ние средствата што ги наваѓаме, еве тие ги извадивме, а меѓувреме пред тоа имаме уште средства што се собрани, дури имаме една авионска бомба, бидејќи немаме услови за уништување на лице место. Сите средства ние ги носиме во магазини. Тие магазини не се типски и стандардни, и тие магазини се во градовите. А магазини за чување на НУС мора да бидат минимум 15 км оддалечени од било кое населено место. Такви магазини постојат во државата. Каде? Сите војни магазини се такви. По сите стандарди. Но што се случува? Како ние да сме во друга држава, ние, еве, во Битола, во центарот на градот, во касарната, која е напуштена, нема обезбедување, во магазин во моментот имаме чист експлозив тротил 1,5 тон. Тоа, знаете, тие луѓе што разберат тоа, тоа е темпирана бомба што може во радиус од 1500 метри да го избрише градот. Тоа беше и пред 6 месеци. Тогаш имавме 4 тони тротил. Се обраќавме до владата, апсолутно не се презема ништо. Бидејќи ние како пиротехничар не сме тие што може да најдат магазин, па и не може да ги носиме дома. И во моментот и на локацијата гранатите стојат, и во магазинот стојат. А што се случува? Гледаме дека во цел свет тероризмот цвета на секој чекор, а ние средствата не е само Битола, да не мисле дека е само Битола, сите град. Во Тетово ни се во центарот на градот, во Кичево се во центарот на градот. Единствено во Струмица се надвор од градот, ама пак не се обезбедени. Значи магазинот, ниједен магазин не е обезбеден со физичко присуство. Нема физичко обезбедување во. Значи може било кој да отиде да земе, а сите тие таму средства се исправни. По колку време стојат во магазините? Која е процедурата во вакви услови кога немате? Еве, ние се еве, во моментот треба тоа подхитно да се уништи. На воениот полигон Кривол ни викат дека до 10 декември нема термини за ништење, што значи до 10 декември граѓаните на Битола не знаме што да кажеме. Нека им е Господ на помош.